преку низана слики организирани да раскажат некаква приказна и представени на различни начини. Учениците од предмет на настава од Основното училиште Свети Кирил и Методиј го одбележаа денот на шегата 1 април. Учениците од предметна настава беа многу креативни. Со нивните креативни изработки покажаа како можеме да го одбележиме 1 април денот на шегата на поинаков начин, освен со маски. Целта што ја направивме оваа работилница е да од шегата направиме стрип. Стрипот како форма за работа е креативна форма и денес всушност целиот амбиет што во кој што работеа учениците гледавме да биде креативен, да можат децата да го долуваат стрипот и стрипот да биде презентиран на адекватен начин. Стрипот како техника многу малку го користиме ние во наставата и ова ни се единствениот начин да можеме да го анимираме и да го внесеме во наставата. Во работилницата учествуваа ученици вклучени во лековната и литературната секција. Сме за задача да прикажеме некоја шега во чест на 1 април да ја прикажеме во стрип. Ова беше една задача многу поразлична од претходните што ни ги дава и представува и текст, и цртеж, илустрација на текст и цртеж. И многу беше интересно и порано не бев толку заинтересирана за стриповите, од сега натам покажувам поголем интерес. Мојот лично беше за едно девојче што влегува во продавница и на продавачот му кажува дека сака кисела вода. И продавачот ти вика не се вели кисела, туку минерална. И девојчето вика добро тогаш, дајте ми едно минерално млеко, минерална вода и минерални краставици. И тргнете таа минерална насмивка од лицето. Преку стриповите сакавме да докажеме дека за шега не мора секогаш да се користат зборовите, туку доволна е една слика. Стриповите се еден начин на забава кој нашите родители го повеќе практикувале од нас денес, бидејќи ние денес имаме поголем пристап кон интернет, телевизија и други работи кои можеме да ги правиме за забава. Стрипот е уметност што се наоѓа помеѓу литературното и графичкото пишување. Тоа е всушност визијата на оној што го измислил, рекоа учениците, и додадоа дека ваквиот начин на одбележување на денот на шегата е прифатен меѓу нив, бидејќи е доста поразличен од обичните маски кои традиционално ги има по повод 1 април.